Почитувани гледачи, добровечер и добре дојдовте во уште едно издание на Самовистина. На почетокот веднаш ќе одам со најава на вечерашните гости, тоа се господата Љупчо Ристевски, председател на Интегра. Добровечер и благодарам што сте вечерва заедно во ова издание со нас. И Исмет Рамадани, председател на Евроатланскиот совет. Добровечер и вам, господине Рамадани. Добровечер. И благодарам што ја прифативте поканата еве да поразговараме на сите актуелни случувања. Господине Ристевски, како ја оценувате денешната изјава на премиерот Борисов кој рече дека не се случило ништо страшно со вложеното вето од нивна страна за Македонија и дека ако има политичка волја од двете страни, може би наредната година ќе дојде до решение, ако двете земји сакат да се движат во тој правец, да дојдат до решение. Па сега некако се поставува прашањето и со онаа донација, нели, за вакцини од бугарска страна, се поставува прашањето дека ние како после ќотек да добивме галење или... На некој луѓе отпосле им текнува. Мислам, глупостта што ја направи официјална Софија во однос на Македонија, ќе ја сватат со текот на времето. Ако ние покажувавме постојано обиди за доближување, нели, меѓу народите и меѓу државите, тие со овој потек не одалечија 1000 светлосни години. Македонскиот народ никогаш нема да прифати диктат за својот национален идентитет под никакви услови. Не сме прифаќале во историјата, камо ли сега да прифатиме. Че тоа е најтешката глупост што можеле да направат. Не одалечи од нив светлосни години и нормално не фрлат во преградките на Србија и во преградките на други. Тоа е сосема природен процес по систем на врзани садови. Тие тоа сега не го сваќаат. Тоа ви е како мало дете трча во водата, не знае колку е длабока и дека може да се удави. Че тие сега се удавија во собствената глупост. Они ќе го сватат тоа подосна. И ова денеска со вакциниве, јас никој пат не сум се чувствувал или одамна не сум се чувствувал така бедно. Значи, во која смисла? Во смисла да вие одите во Софија, очекувате донација, тоа не е донација, тоа е за пари. И второ, очекувате Софија дека ќе ви подаде рака за вакцини и така натаму, вие како влада и како држава не сте способни сами да обезбедите и да ги набавите. Ве одбива Файзер, ве одбива друг, ве одбива трет, едноставно, значи, владата покажа тотална неумешност да се справи со ситуацијава, да обезбеди тоа што мисли дека треба да обезбеди за своето население, нели, за своите луѓе, за својата држава. Оди просјачи во Софија, во Софија не добија ништо, освен некое ветување, дека ако, откако ги задоволат нивните, не знам, потреби за нивните граѓани, тоа е нивниот национален интерес, па тогаш ако остане нешто, ќе им фрлиме на душички од другава страна, мислам, ќе им помогнеме. И ние паѓаме у несвест со таа работа. Тоа е будалаштина од ранг. Јас тој израз стално го користам за глупостите на нашава влада. Достоинствена, стамените влада навреме си ги проценува процесите, навреме ги проценува критичните точки, навреме се обезбедува со тоа што треба за да го подобри здравјето на населението, да го сочува здравјето, животите и така натаму. Покажа владава на Заев и Социјалдемократскиот сојуз дека апсолутно нема ниту сенс, ниту слух, ниту визија како може да се справи со една кризна состојба каква што е ова со ковид. Еве, господине Ристевски, сметате дека на наша иницијатива сме отишле таму сега да бараме донација или тоа е што мислите на чија? Се сетил Боризо да се јави, ало, дојдете, ако ни остане нешто ќе ви дадеме и тоа ќе правиме национална вест. Па не, ние сме коленичеле да ни дадат. Сметате дека на наша иницијатива, добро, тоа е ваш впечаток. Господине Рамаданиеве, што мислите на што се должи ваквиот денешен вординг, она што го изјави господинот Борисов, па еве и овој Борисов, па еве и овој гест со вакцините? Сметате дека тие се освестиле дека малку претерале со Македонија или под влијание на некои други помоќни земји, како да кажам? Токму тоа го мислам и јас, дека и се освестиле и веројатно и тие имат нивни информации и контакти, пошто ние сме пресе сојузници во НАТО со нив. Второ, начинот за добивање, односно набавување на оваа вакцина, уште порано се кажа дека најлесно е да се оди преку земјите пријатели, уште подобро соседни земји кои ќе гарантират за нас, затоа што Европската Унија по тој лесниот пат ги добива меѓу првите тие вакцини. Нормално дека тука е вешто направено тоа што
А има и символика во тоа што значи меѓусоседски односи. Па затоа велам што и не ги добиваме во момент, па сега да, малку да се даде Софија и символика преку, на сето тоа. Преку Грција во исто време на самиот чин, мислам јас видов министерот за здравство кога присуствуваше во нивната мислам седница на владата. Така, да. Тука дури имаме една изјава, односно пронансирање на премиерот Борисов, кој дава јасни и добри сигнали дека доаѓа на време, на, мислам, кога и во ова ќе успееме, без разлика што на вистина ти ја направија голема грешка, што веројатно падна и под влијание на тој документ пред една година во собрание, што им го потурна некој, мислам, на Каракачанов и некоја група други, тоа... Тоа не се некој, пак се дело да, да. Се пак е не, тоа не, мислам дека тука, затоа што тие се спремат за избори, мислеат дека ќе успеат во тоа, рейтингот да го подобрат во изборите кои им доаѓат, а во исто време одговорот од земјите од Европската Унија и од САД беше многу јасен. Дека такво нешто е абсурд и не може Бугарија, значи, да бара од една нација или од еден народ да го смени идентитетот, односно јазикот. И мислам дека тоа е јасно и тие дури велат во последно време дека не сме го барали ние никогаш тоа, а утре дента изјавата се повторува, која очигледно се изјави, посебно на Министерката за надворешни работи. Каракачанов веќе го знаеме каков е, таков. Направи дури доста лапсуси во незините настапи. Така што мислам дека дури и се засрами, пошто сепак министер за надворешни работи, ние секогаш имаме предпоставка дека е добро информиран, настапува со дипломатски речник, како што тоа го правеше нашиот министер за надворешни работи, кој цело време беше, мислам, пристоен во однос на одговорите кои можеа да бидат и поостри, меѓутоа мислам дека и понатаму треба да одиме со начин на действување кој не ги прекинува односите со Бугарија, без разлика што имаше и навредливи настапи нивни, но како и да е, мислам дека треба да продолжиме и да не отстапиме од тоа што ни е на крајот на краиштата и прононсирање на граѓаните со сите тие анкети, дека ако граѓаните наши го бара тоа дека 75-80 и нешто посто ние да бидеме членка на Европска Унија, не смее никој од лидерите, односно тие што ја водат, дали владата или државата, да направат нешто друго, опција друга, кога граѓаните, односно еве и македонскиот народ се определи веќе 25-30 години за евроатлантски интеграции. Еве, извинувам. Ајде повелете. Што може да биде толку силно во аргументацијата кај нели ова официјална екстремистичка Софија? Кога еве Америка праќа порака, Брисел праќа порака, Германија праќа порака и тие се терат по свое. Единственото нешто кое што проста логика мене ми дава до знаење е дека некој од оваа страна им намигнал. Чи Бугарија не ја менува својата екстремистичка политика уште од времето на Тодор Живков. Се сеќавате, Димитров Тито 47-ма Блецкиот спор договор го потпишаа, се средија односите со Бугарија за неколку години доаѓа Тодор Живков, го раскинува договорот. Ова е пораката што ќе се случи со бугарската спогодба после падот на владата на Заев наскоро.
Истото ќе се случи и со преспаскиот договор, нема мислите дека поинаку ќе биде. Сметате дека ќе се раскине? Да, да, апсолутно. Договор... Со падот на ЗАЕФ и СДС ќе паднат у вода едниот и другиот договор, затоа што тие се во суштина затруеното дрво од кое имаме ние отровни плодови денеска. Тие отворија пандорината кутија, тие дирнаа во зеницата на македонскиот национален интерес, во зеницата на македонскиот идентитет и тоа мора се санира. Здрава влада ќе го санира тој процес брзопотезно, како што тоа го направи Живко во однос на Тито и Димитров, 47 година. Значи, тој беше меѓународен договор, тој беше договор подпишан меѓу две држави, тој се раскина гладко, исто и овие ќе се раскинат гладко, односно, нели, ништовност, ќе пройдат низ постапка на ништовност, тоа е правната терминологија така. За двата договори. Сакам да кажам дека екстремистичка тоа, дека официјална Софија ден денеска да не е ослободена од тие историски атавизми. Дека ние сме дел од бугарскиот народ, дека ние говориме јазик македонски кој што е диалект на бугарскиот јазик. Мислам, тие не се ослободени со години на со децении наназад. Тоа е во менталниот склоп, во мајнцетот како нација. Тие уште долги години не ќе можат од тоа да се ослободат. А ние тоа не ќе можеме да го прифатиме. Заради тоа ќе падне владата на ЗАЕФ и СДС. Памтете ми го зборов. Заради бугарското прашање ќе падне владата на ЗАЕФ. И потоа се ќе почнеме од ново во Македонија. Јас мислам дека немајте да ме сватите погрешно, пошто се познаваме и сме имали дебати заедно. Меѓутоа, морам да ве подсетам дека кога си од позиција на председател на одредена политичка партија или од позиција на функција во владата и во опозиција и така натаму, ние треба да внимаваме за тоа што а треба да действуваме. Граѓаните од нас, без разлика дали е позиција или опозиција, чекат да се најде, односно да се изнајде решение за одреден проблем. Јас сум со вас дека ова што ни го направи Бугарија, пријателска, братска и така натаму, тоа е абсурд. Меѓутоа, на абсурд со абсурд не се одговара. Ние треба да преземеме и улога, ако треба и да се едуцират и нивните политичари и да сфатат дека еден народ кој поминал години и години и испарал веќе држава, институции, академија на науки, културни институции, образовни институции, се тоа на македонски јазик, нели? Тие треба да сфатат и треба да знаат и ме чуди тоа зашто не знаат. Тоа е абсурдно. Или не сакаат? Не, па, за да сакаш нешто, треба да имаш знаци, односно индикации, дека ќе можеш да успееш во тоа. А тука тоа нема тоа. Абсолютно ништо индикации дека може да се успее во тоа. Затоа што прво и прво македонскиот народ априори тоа го отфрла и нема да го прифати затоа што дама што станува со владата. Европската унија, иако јас да ви кажам лично и некои земји малку уште чутат во Европска унија, не се како што некои веќе изразија, односно имаат веќе став, но како и да е, тие се вредности кои не може да помине Бугарија преку ова. Значи нема да успее. Така што ова е мојата порака дека ние не се предаваме. Ова е тоа што американците велат never give up. И не треба да се предаваме, затоа што и вие како председател на партија треба да се најде начин да се соработува и со владата за вакви прашања, затоа што од искуство велам, имам доста поминато и во меѓународни конференции, а и вие имате искуство во тоа, дека ние мораме, значи, дури е пожелно да внимаваме како градиме демократија во нашите односи. Не може, ако опозицијата е деструктивна и понекогаш и безобразна, од тоа што се добива алчна или може да се добива арогантна влада. Затоа што тоа може преку институции и преку ова, за да градиме демократија, сите сме одговорни. И
и влада, и опозиција, и невладени организации, па и поединци, дали се интелектуалци, независни и така натаму, затоа што ние треба да бидеме земја за пример. Дури да не попуштиме во себе, дури ако една земја како Бугарија, што е членка на Европска Унија, тоа не значи дека таа треба или е по-демократска од нашата земја, или тие се по-паметни и по-силни. Но тие се внатре, господине Рамадани, а ние се меѓутоа, вака. Што е најважно, јас и во дебатните господинот... Околу ова за прекинување на договорите со... Не, нели, со, мислам дали, дека... Дали може дека да се прекинат? Со, да, со Бугарија пишува дека може и да има јанекс. Со најдобра намера, може би, да има нов договор, ако има некоја мерка за емоции, тие емоции, кај вас, мислам, лично ви се обраќам, се поголеми од... От, признам, так, дека не станува се... збор да. За емоции, ама, договор, договор, не смееме. Договорот нека биде како договор, меѓутоа, ако треба нешто да се подобри во реализација, тука се тие комисии, тоа, сите, ако треба дури да се додава некој да помогне таму, затоа што понекогаш на историчарите нели, им треба помош и за тие политички констелации, географија во тоа време кога се одвиваат, односно ги имаме настаните, односно овие историските символи и така натаму. Сето тоа, мислам дека, не знам, Зоран Заев, беше многу нападнет од ова интервјуто што го имаше, нели? Меѓутоа, он се обиде со сите негови можности, како да ви кажам, како некој кој жонглира со лоптата, со топката, да не падне вербата Бугарија да се повлече од ветото. Се извинувам. Од ветото. Така, тој рече дека тоа повеќе го дал сега за таа јавност. Сега се гледа дека ако е некој разочаран, тој е меѓу најразочараните зашто Бугарија. Јас се извинувам само мала систематизација на ситуација, значи не станува збор за никаква емоција, станува збор за разум. Значи срцето на македонскиот народ, збор на се во етнички контекст. Крвари од Северна за домашна употреба. Ден денеска. Никогаш македонецот нема да ја прифати Северна во домашен правен промет. Никој пат. Тоа е памтете ми го зборот, јас се движам меѓу народ, го чувствувам тоа. Јас никој пат не можам да ги заборам созите на мајка ми, после уставните амандмани, цела недела плачеше и не сакаше мове да ми праи. Ти си во политика, зашто не спречивте? Јас тоа не можам да го заборавам. Ден денеска луѓе плачат од тој момент. Тоа е длабока рана во срцето на македонецот. И кога тогаш, таа рана ќе мора да се исцели. Второ, тој период, следете ја методологијата со која владата ги протна уставните амандмани, па потоа дадоа нон-пејпер до Атина. Јас ова втор пат го говорам. Сега, денеска Бујар Османи спомнува нов нон-пејпер, кој што Бучковски му го предал, на Боризо. Кој имаше тоа? Сите го видовме нон-пејперот, кој го виде нон-пејперот? Кој го виде нон-пејперот? Како содржина не, меѓутоа таа јас еве јас ја предизвикувам владата на Заев сега и Бујар Османи лично, утре нека го објават на веб страната на влада нон-пејперот што е понуден на Бугарија. Имаше објаснување? Не објаснување, јас се извинувам. Ние сме, јас сум професор. Ние сме, нели, политиколози, аналитичари и така натаму. Ние читаме на хартија. Ние бараме систематизирано знаење и критични точки внатре. Владата е должна заради довербата на јавноста во, нели, во незините постапки, во незините политики, а ако нема скриена намера, јавно утре, да го објави на веб страната на влада, нон-пејперот што Бучковски му го дал на Боризов, за да знаеме во кој правец им се движи мајнцетот во дадена ситуација. Ако не го објават, тука веќе имаме скриени намери, имаме на повидок уште посилно велепредавство во тоа што е грчкото. Јас ова одговорно го говорам пред македонската јавност. И со ова работа нема играње луѓе. Еве тоа што нема се уште одговор, што ви говори тоа вас, господин Истевски? Немаат одговор уште на нон-пејперот. Еве, секој ден речи си дава министерката Захаријава интервјуа и на последното интервју... Па затоа што никој пат не име доста. Тие сакаат уште. Тие сеат лабо кораат. Тие сакаат до крај до зид да не донесат.
Значи, внимавајте, што ме еднаш вие попуштите во меѓународните односи, по таа пизмент методологија и политика која што ја говорам веќе со години наназад, тогаш веќе вие сте слабиот играч на сцената. Тоа е неуспешната политика. Ако претпоставиме дека е толку лошо она што се понудило од македонска страна, верувам дека до сега имаше одговор од бугарска страна. А ако е толку добро, зошто не го објават на веб страната на влада? Точно, нека го објават. Тоа прашање, да, нека пројде, нека пројде јавна дебата, нека пројде низ политичкиот дискурс во Македонија. Да видиме што е тоа што се мота во главата на владата, така и на премиерот Заев.